Вечерва во 19:45. Сакам да знам дали имаш проблеми со мафија. Значи, вистина е. Колку пари се тоа? Земи го ова. Исплати го долгот. А со остатокот купи и прстен на ќерка ми. Шене многу ќе се израдува. Дај ги обврзниците. Дај ги обврзниците. Ти се посречила, бога ми. Знај да го цениш тоа. Сестра ти е бремена. Што? Каде е таа свадба? Чекај, мамо, каде ќе одиш? Никој не смее да ја напушти ќерка ми кога е бремена. Затоа што те сакам, вечерва, 19:45.